На 24. јануари во спортската сала во Кучани се одржа хуманитарен концерт под звездените патеки на Тоше по повод роденденот на Тоше Проевски. Концертот го организираше Тоше Илиев од Кучани, а собраните средства беа наменети за операција на малиот Петар Николов. Денеска хуманиот Тоше Илиев ги уплати собраните парични средства на трансакцијска сметка на семејството Николови, кои моментално се на операција во Италија. Се попрашани се 29.050 денари, а во број на продадени карти тоа се 581 продадена влезница, што сметам дека е доста добар број, доста добра сума, и што е најбитно дека ќе им се најде, односно многу доста ќе им помогне на Петар и на неговите родители. Имам информација дека операцијата е успешно, значи успешно направена, успешно помината, и сега останува нели оној дел за терапии, за постоперативни третмани. Тоше Илиев веќе втора година организира хуманитарен концерт на кој настапија музички групи од Кочани. Тој истакна дека ќе продолжи со ваквите хумани активности, како што направи и нашиот ангел Тоше Проевски за него, бидејќи само така ќе му се одложи за помошта која има добиено од него.